А. Печалбар. Что значит что? Печалбар значит человек пари, марки, франки и другие доллары. Гастарбайтер. Гастарбайтер это значит гастарбайтер. Да рамбайдешь в дойч и да даваш повеки газ, ко рамбайдеш. Да. Ако не си активирен с газ до даска, Клоцензи, Маседонија, право така ти вика некоја 200 години старо германче, со скубо на гола тиква и подкасни стари мустаки. Да. Затова газо мора да си го вежбаш на клоци. Си фаташ некоја магаренце под најврента магаренце и секоја сабаля лека те ритнува под два пти, да станеш имун на клоци. Да. Кога ќе одеш кај на гости кај Ауслендер, јабанджија на Самар Ен. Јабанджија, странец во Ауслендер треба се спрема на секој примриждје, искушение и искусство. Да, то е странец. Јас имам еден... Удих на гости кај еден Ауслендер, јабанджија на Самар Ен. Мој другар, пријател ми беше. Другар беше много яка фаца, беше интересен. Заедно дивно училище. У прво отделение два пти одио, второ отделение два пти и трето отделение до прво полугодие одио. Опашен човек беше фаца. Уж тога имаше мустаки. Може да пиеш чигара за това, още пиеш чигара за това, имаше на мустаки. Удех кај него на госта, удех кај него. И уж отвор ме прачекава една посебна сорта куче, прачекава една голямо куче. Вучак, покажава се и завет. И му викам, куче, ќе ми јадеш ли? Смееш ли ми се или па се усмее се подиграваш да ти мине времето? И излезе школски, облеан цял со смустаги, брако, на, такви, така, влезе и вика, let's go да уджем у my room, това значи да влезем у фудаат, влеземо натре. А сега да разфрали разни кожи од мечки, зим зелени мечки, въци, охара, не. И два папагала горе в еден кафе, си вика, добър ден, мечки, ти баш, Стручен поздрав на папагалешки јазик. Да. И Седнаков ден барокен стоп, школскиот ми подметнајде крепичка, за да не се извалям. И седам, гледам бунели и салветки, свежи салветки, опа, батоки, има лапачка. И от едно време гледам едно телемашко јунче и еден бик. Иде кај мене шлап, баци ме за образо. Му викам на школски, домашен милиник, деле бакнеш. Он ми вика, а да, за китките да ми ги не гюбрува, дома ми си го има, за да ми не гюбрува китките. И аз му викам, треба да си вземаш и бишчка, прасница, маленичка, треба да си вземаш, за да ги разрива биката, за да ти разрива китките и за неутрализация на миризбат. Он ми вика, имах едно убаво прасница шарено, в колор боя шарено, ама много се нещо разлуши, крайницата го фана, напия се помбинска вода, а помбинска вода на шкала студена, студена цап, студен, напия се и крайницата го фана и сайо болницата. Да, сайо болницата. И ти гастарбайтер са чудни човеци. Ким тега некој пат може некој крокодил ке донесе дома домаше милиник. Нас човеците не барляват за сусли. Еми, още порам, бе, оти ние, а видиме некој гастарбайтер, право викаме, ай мен да му однесеш за Германия. Так ми сме ние, бърлив.